Втората сезона на Во недела попладне се враќа со многу спорт и забава. Ексклузивно ќе ни гостува македонскиот фудбалски репрезентативец и член на Палермо, Александар Трајковски. Плус нешто повеќе за мечот во кошарка на Македонија-Холандија со Маријан Лазовски, поранешен селектор на македонската кошаркарска репрезентација. За детали околу Охрид Фест и задолжени за забавата, оваа недела се Елена Петреска, Маја Вукичевич и Владко Илиевски. Ќе ви го најавиме исто така и новиот проект на Бојана Атанасовска. Ексклузивно и само во недела попладне доделуваме 5 карти за мечот на Македонија со актуелниот европски фудбалски првак Шпанија. Не напропуштете 15:30 во недела на Алфа.